Очајот нема крај, бурето нема дно. Јас сум во моментот во една кафеана и поставив стража надвор, немој случајно да дојде и со мене да се слика, па да кажува дека и од мене има поддршка овој човек. Господинот Сотир Лукровски седел некаде у кафеана и ја видел кандидатката на СДС и рекол: „Ајде се сликам.“ И Соте пишува следново: „Во срцето на Карпош секогаш ќе сретнеш вистински карпошани. Со Маја се знаеме многу одамна, искористив можноста да поразговараме за проектите кои значат за нашата општина и нашите сограѓани. Заедно ќе ги реализираме како и многу години наназад.“ Значи, Соте и Маја може да се знаат само пошто Соте работи во Алкалоид, нели, со лекови, Маја е доктор и така натаму, ќе се знаат одамна. Ама да ја злоупотребиш Маја за да тераш кампања и да напишеш ваков статус е многу некоректно. Прееска имаше еден коментар кај мене, пишав: „Седете си дома да не ви дое Соте да се слика со вас, ќе пише дека сте му дале поддршка.“ Имаше еден коментар кај мене, као демек и она требала да внимава шо прави и како прави. Жената се сликала со човекот, веројатно не очекувала дека вакво нешто Соте ќе направи. Што е многу, како да кажам, перфидно, безобразно. Сигурен сум ја дека у кафана не сте збореле за проектите и заедно дека ќе ги реализира. Гарантирам, фикс. СДСМ не дава никаква поддршка на Сотир Лукровски. Во целост ги демантираме шпекулациите дека фотографијата на Маја Мојсова со кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ Сотир Лукровски се било каква поддршка од СДСМ за Лукровски. СДСМ апсолутно не го поддржува кандидатот на Мицковски ВМРО-ДПМНЕ против кој се бореше партијата од првиот круг. СДСМ ќе побара објаснување од Маја Мојсова за фотографијата. Да ти ја злоупотреби некој фотографијата у политички контекст. Ама тоа е очај, брат, значи тоа е очај, очај на страна на Лукровски. Не, не, Стив најубаво ја сублимираше целата ситуација.